Молебен канон на Пресвета Богородица. Откако водата ја мина како по суво и го избегна злото египетско, Израилецот повикуваше: „На нашиот Избавител и Бог да му пееме. Пресвета Богородице, спаси не! Со многу напасти опседнат, кон Тебе прибегнувам, спасение просејќи. О Мајко на Словото и Дево, од маки и неволји спаси ме. Пресвета Богородице, спаси не! Навалата на страсти ме збунува, исполнувајќи ја душата моја со многообразно униние. Смири ги нив, отроковице, со покојот на Синот Твој Бог сенепорочна.“ Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Тебе, која нашиот Спасител Бог го роди, те молам, Дево, од секое зло да се избавам. Прибегнувајќи при Тебе сега, и душата и мислите ги принесувам. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Мене во душата и плотта разболениот, со посетата Твоја божествена и промислата Твоја удостој ме, единствена Богомајко, како блага на благиот родителке. Врхотворецу на сферата небесна, Господи, на црквата ѕидателу, утврди ме во љубовта Твоја, посакувано скончание, на верните крепост, единствен Човеколюбче. Пресвета Богородице, спаси не! Застапништво и покров си на животот мој, Богородице Дево. Води ме кон пристаништето Твое, извору на секое добро, тврдино на верните, единствена севоспеена. Пресвета Богородице, спаси не! Ти се молам, Дево, бурата на душевната расколебаност и маката моја смирени да бидат. Зашто Ти, Богоневесна, Христа, началникот на тишината, го роди, единствена Пречиста. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Добротворот кој изворе на секое добро раѓајќи го, на сите богатството на доблеста им го излеа, зашто семоќна си родителке богоблажена на силниот во крепоста Христос. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Помогни ми, Дево, мене, од лути бесови и болести страстни мачениот, зашто за неисцрпна и непотрошлива ризница на исцеление те знам, пренепорочна. Топла молба, крепост несоборлива, извору на милост, на светот прибежиште, Тебе ти повикуваме. Богородице, Владичице, поитај, од секоја беда избави не, единствена брза заштитничке. Ја слушнав, Господи, тајната на домостројот Твој, ги разбрав делата Твои и го прославив божеството Твое. Пресвета Богородице, спаси не! Бранувањето на страстите мои и бурата на прегрешенијата мои, смири ги, Богоневесто, која го роди Господа Кормиларот. Пресвета Богородице, спаси не! Со бескрајот на милосрдието Твое, кој го призивам, обдари ме, Ти која го роди Милосрдниот и Спасителот на сите кои те воспеваат. Пресвета Богородице, спаси не! Насладувајќи се пречиста со даровите Твои, благодарна песна Ти воспеваме, зашто за Богомајка те знаеме. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Помогни ми мене, кој на одарот на болеста и немоќта лежам, добролюбива Богородице, единствена присно Дево. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. За надеж и утврдување и мајките, и за ѕид неразрушлив на спасение, од секоја неволја се избавуваме, севоспеана. Просвети не со повеленијата Твои, Господи, и со мишката Твоја висока, мирот Твој подај ни го, Човеколюбче. Пресвета Богородице, спаси не! Исполни ја чиста со веселие душата моја, нетлената радост Твоја давајќи ми ја, зашто родителка си на изворот на секое веселие. Пресвета Богородице, спаси не! Не избави од секоја беда, Богородице чиста, раѓајќи го вечното избавување и мир, кој за секој ум е недоумив. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Разгони ја маглата на гревовите мои, Богоневесто, со блесокот на светлоста Твоја, зашто родителка си на светлоста божествена и предвечна. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Исцели ја чиста немоќта на душата моја, удостој ме со посетата своја, и здравје дај ми по молитвите Твои. Молитва ќе излеам кон Господа, и маките нему ќе му ги кажам, зашто со зла се исполни душава моја, и животот мој на адот му се приближи, и како Јона се молам: од гибелта, Боже, подигни ме. Пресвета Богородице, спаси не. Од смрт и пропаст спасувајќи, самиот на смрт се изложи, зашто во пропаст и смрт естеството мое заробено беше. Дево, моли го Синот Твој Господ, од врагот злодејствен избавен да бидам. Пресвета Богородице, спаси не. За застапничка на животот мој, пазителка цврста те знам, Дево. Разрешителка од метежот на напастите и изгонителка на бурата бесомачна. Ти се молам секогаш, од гнилежот на страстите мои избави ме. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, за крепост прибежиште те стекнуваме и за спасение сесовршено на душите наши. И за утеха во неволите, отроковице, на светлоста Твоја секогаш се радуваме. О Владичице, и сега од страданијата и маките спаси не. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. На одарот на немоќта моја лежам сега и му нема исцеление на телото мое. Но Ти, која Бога, Спасителот на светот и Избавителот од секое страдание го роди, те молам блага, од бездната на болеста подигни ме. Ти која си застапништво на христијаните непостидно и незаменлив посредник кон Творецот, не презирај ги молебните гласови од нас грешните, туку напомош како блага поитај ни нам кои ти повикуваме. Побрзај со молитвата и ускори го молението, заштитувајќи ги секогаш, Богородице, оние кои те почитуваат. Друга помош немаме, друга надеж немаме, освен Тебе, Пречиста Дево. Помогни ни, на Тебе се надеваме и со Тебе се фалиме, зашто Твои слуги сме, да не се посрамиме. Не доверувај ме на човечка заштита, Пресвета Богородице, туку прими ја молитвата на слугата Твој. Во тага сум пропаднат, не можам стрелите демонски да ги поднесам. Немам заштита ни за солниште каде да прибегнам јас бедниот. Секогаш поразен сум и утеха немам освен Тебе, Владичице на светот, надеж и закрила на верните. Не презирај ја молитвата моја, туку полезно благодејствувај. Некогаш од Јудеја отроците во Вавилон дојдени, со вера троична, пламенот од печката го згаснаа, пеејќи: Боже на отците, благословен си. Пресвета Богородице, спаси не. Сакајќи спасението наше да го устроиш, Спасе, во утробата девствена се всели и заштитничка неа на светот ја покажа. На отците наши, Боже, благословен си. Пресвета Богородице, спаси не. Љубителот на милоста, кого си го родила, Мајко чиста, моли го да се избавиме од гревовите и душевните нечистоти, ние кои со вера повикуваме. На отците наши, Боже, благословен си. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ризница на спасението и извор на нетленост, столб на укрепување и врата на покаяние, си ни ја покажал онаа која те роди, нам кои ти повикуваме. На отците наши, Боже, благословен си. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Удостој не од плотските слабости и маките душевни да се исцелиме, Богородице, ние кои со љубов пристапуваме кон покровот Твој, Дево, која Спасот Христос ни го роди. Царот небесен, кого војските ангелски го воспеваат, фалете го и превознесете го во сите векови. Пресвета Богородице, спаси не. Не презри ги оние што од Тебе помош бараат, Дево, кои те воспеваат и превознесуваат во сите векови. Пресвета Богородице, спаси не. Немоќта на мојата душа и болестите на телото мое ги исцелуваш, Дево, за да те прославувам чиста во сите векови. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Богатството на исцеленијата го излеваш на оние кои верно те воспеваат, Дево, и на оние што го превозносат неизглаголивото рождество Твое. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Налетите на искушенијата и навалата на страстите Ти ги разгонуваш, Дево, затоа те воспеваме во сите векови. За вистинска Богородица те исповедаме, Дево чиста, ние од Тебе спасените, со бесплотните чинови Тебе величајќи те. Пресвета Богородице, спаси не. Не одвраќај се од поројот на солзите мои, Дево, зашто Христа го роди кој солзите од сечие лице ги брише. Пресвета Богородице, спаси не. Со радост срцето мое исполни го, Дево, Ти која полнотата на радоста ја прими, уништувајќи ја тагата гревовна. Пресвета Богородице, спаси не. Пристаниште и застапништво биди им на оние кои кон Тебе прибегнуваат, Дево, и крепост неразрушива, прибежиште, покров и веселие. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Со зраците на светлоста Твоја, Дево, мракот на незнаењето одгонувајќи го, просвети ги оние што благоверно за Богородица Ти исповедаат. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. На место озлобено, од немоќта поразениот исцели го, Дево, нездравјето во здравје обраќајќи го. Царице моја предобра, надеж моја Богородице, на сираците прегратка и на загубените застапничке, радост на оскрбените, покровителке на нападнатите, ја гледаш мојата беда, ја гледаш тагата моја. Помогни ми зашто сум немоќен. Исправи го патот мој зашто сум загубен. Разбери ја неправдата моја и разреши ја, ако повелаш. Зашто друга помош освен Тебе немам, ни друго застапништво, ни утеха блага, о Богомајко. Затоа запази ме и сочувај ме во сите векови. Амин.